Членство во ЕУ до 2030 година амбициозна, но не е нереална цел за Македонија. Ваква порака од Скопје испрати државната секретарка на Франција Лоренс Бун. Ја пофали македонската влада за направениот напредок за нормализирање на односите со соседите и порача дека европскиот пат мора да се изоди до крај, а уставните измени да се изгласаат како дел од европскиот договор. Вие ја спомнавте годината 2030, која што е амбициозна, но не е нереална, затоа што видовме дека Северна Македонија напредува доста во поглед на усогласувањето на европското законодавство и премиерот спомна исто така дека постои нели наредниот чекор, уставните измени кои што се важни и кои што се дел од европскиот договор, но потоа и сите реформи кои што ќе треба да се спроведат. Ковачевски и денеска ги повика пратениците да кренат рака за промена на уставот и вметнување на бугарите во него. Им порача дека имаат избор, да ја остават земјата во стагнација и неизвестност или, како што кажа, да обезбедат подобра иднина за следните генерации. И ние, и ЕУ ги исполнуваме нашите ветувања. Останува следниот чекор, уставните измени, кои ќе се најдат пред Македонското собрание и нашите 120 пратеници. Знам дека нивната одлука не е лесна, но очекувам дека ќе покажат државничко однесување и ќе овозможат земјата да се движи забрзано по европскиот пат. Овие денови има засилена дипломатска офанзива во убедување за промена на уставот. Вчера европратеничката Перас порача дека не е време за партиски игри и дека уставните измени се од национален интерес, иако кажа дека нема гаранции кои ќе ја заштитат Македонија од бугарско вето и по промена на уставот. Предходно албанскиот премиер Еди Рама порача дека не е тешко да се промени македонскиот устав.